Во летниот период, кога се годишните одмори во ЕК, општина Карпош работи на ново улично осветлување, на кој потек и за што конкретно станува збор? Моментално се наоѓаме на улица Партизанска 2, делот кој што претходно колегите ја истрасираа патеката, каде што треба да се спои делот од Нерези со ресторанот Каскада, за протокот на зградите и на жителите од тие згради да можат непречено да поминуваат во овој дел. Тука е некаде околу 150 метри должината на трасата, каде што ќе бидат поставени шест нови столба со лед осветлување. Дали можеби на други локации ќе има ново улично осветлување, сега за сега? Во претходниот период работевме на Ловќанска 4, таму беа поставени седум дрвени бандери и имаше ново лед осветлување по барање на граѓаните. Ова е проектот кој што веќе беше произнесен, требаше да се работи во зимските периоди, но поради зимата, врнежите, се пролонгира. Така што сега дојде период за да може сето тоа да се изведе.